На 10. март 2024 година во село Умлена, Беровско, врз основа на судска наредба, полициски службеници од надворешната канцеларија за криминалистички работи Берово извршиле претрес во домот и просториите кои ги користи БР 50 години од село Умлена. При претресот биле пронајдени и одземени ловечка пушка Тексан калибар 12x70 мм и повеќе ловечки патрони калибар 12 мм. По целосно документирање на случајот ќе следува соодветна пријава.